проектот со кој што поддржувавте инфраструктурни проекти во општините, а реализација помалку од 26 милиони. 2024 е ниска реализацијата, бидејќи доцна беа потпишани договорите. Во 2025 се распишаа изборите. Проекти нема, парите ги нема, ама сеа ќе видите ние другата година, значи другата 26-та ќе се прават за 27-ма, значи парите се украдени. И сеа нема да ги има ни у 26-та, ќе ги нема ни у 27-ма. Не потврди господинот Христијан Мицковски, парите се потрошени по приватни џебови, по тендери, по приватни авиони, по папаи, манга, курци, палци. Милијарда евра. И сеа кој е муабетов? Да, оперативата градежна немала доволно капацитет, механизација, па распишете меѓународен тендер. И ќе дојдат фирми од Косово, ќе дојдат од Бугарија, ќе дојдат од Грција, од Србија, од Албанија, ќе дојдат, ќе се аплицираат на тендерите, проектите ќе бидат завршени и ќе имаме проекти. Ние немаме проекти затоа што нема ни пари. Дури парите што беа поддршка финансиска за бизнисите, демек 250 милиона ќе се давале на бизнисот, И тие не се од тие искористени. 250 милиона, само 25 милиона се пласирани, дадени. Тоа значи дека една десетина од парите е дадена во функција, како што беше ветено, а девет десетини се украдени. Милијардата на Орбан си поделат у ВМРО-ДПМНЕ, а ние народот ќе вратиме 2 милијарди. Наместо 2 милијарди да ги имаме во проекти, школи, осветлување, автопати, улици и така натаму.